Maturantite od Кочанската гимназија Љупчо Сантов повторно ја бойкотираат наставата и се солидаризираат со барањата на Средношколскиот сојуз за намалување на предметите за полагање на државна матура во тековната учебна година. За бойкотот тие менеджментот на училиштето го известиле и писмено. Во исчекување сме на позитивен одговор од Министерството за образование и наука и остануваме на нашите барања. Бойкотот го практикуваа 99% од учениците, а во блиска иднина ќе биде проследен и со штрајк, бидејќи тоа се наши легитимни права. Стои во известувањето од матурантите. Од гимназијата за телевизија Стар го потврдија бойкотот на матурантите и ги повикаа на редовно следење на наставата. Од друга страна, министерката за образование Мила Царовска денес во интервју за МИА уште еднаш потврди дека одстапки за државната матура нема да има. Јас имам уврска како министерка за образование и наука да го спроведувам доследно законот. Законот е јасен, матурата државна е дел од законското решение, тоа е и обврска за сите оние кои што сака да го продолжат своето образование кон високо, во државата или надвор од неа. Учениците имаат право, а не имаме обврска да им го ствариме тоа право на полагање државна матура. Сите ученици кои што сака да полагаат државна матура до крајниот рок, крајот на декември, ги пријавија и предметите и проектната задача. Голем дел од нив се спремаат, и сметам дека ние на вистина немаме право да им го скратиме правото на полагање матура. Инаку, освен матурантите од Кочанската гимназија, најголемиот дел од останатите матуранти во регионот, иако ги поддржуваат барањата на Средношколскиот сојуз, наставата ја следат нормално.